Kratki najavi za denes. Локалната работи на физибилити студија за изградба на откупно дистрибутивен центар за земјоделски и овоштарски производи. Иселувањето не може да се спречи, но клучно е да се намали одливот на образовани кадри. Првата година од владењето на СДСМ и градоначалникот Стојановски е една од најслабите во историјата на Охрид, обвинија денеска од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Местните заедници ќе се вклучат во активностите за изработка на стратегија за рурален развој. Нуклеарни тензии меѓу Вашингтон и Москва. Со најавените содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид преобладуваше умерено облачно време проследено со слаб дошт и температура од максимални 13 степени Целзиусови. Дуваше и умерен до засилен ветер од североисток. Во вторник во северна, североисточна и источна Европа времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошт проследени со засилен ветер и пат на температурите. Врнежи од дошт ќе има на југ на Апенинскиот како и на Балканскиот полуостров. Останатите предели од Европа претежно сончево време со појава на локална облачност и свежо со пат на температурите. Максималните температури во големите европски градови од 7 степени во Москва до 23 во Лисабон. Утре на Балканскиот полуостров времето претежно сончево со појава на локална облачност и свежо со пат на дневните температури. Локално во централните предели ќе биде облачно, а на југ од полуостровот нестабилно со локални врнежи од дошт. Максималните дневни температури од 12 до 23 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник во утринските и предпладневните часови во северозападните, западните и југозападните предели времето нестабилно со слаби локални врнежи од дошт. Врнежите ќе престанат во текот на денот, па ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Во останатите предели во тек на целиот ден ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и доста свежо, проследено со до умерен засилен северен и северозападен ветер. Утринските температури од 5 до 13, а максималните дневни од 13 до 21 степен Целзиусов. Утре во Охрид времето умерено облачно со услови за слаби локални врнежи од дошт. Попладне врнежите ќе престанат, па ќе преовладува умерено облачно и свежо време со повремени сончеви периоди, проследено со до умерен северозападен ветар. Утринската температура е 11, а дневната 15 степени Целзиусови. Во среда во Охрид умерено облачно време со сончеви периоди и максимални 15 степени Целзиусови. Во четврток и петок по свежото утро со температури од 6 односно 4 степени, во текот на денот во Охрид ќе биде претежно сончево и свежо со температури од 11 односно 14 степени. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Есенска акција во Кармен Бау Центар Охрид. Сезонска промоција на камини на цврсто гориво, камини на пелети. Сертифицирани германски свис кроноламинати со најголем избор на дезени. Рачен и електричен алат од светски познати брендови. Комплетна понуда за фасадни системи со можност за повратна средства до 20%. Кармен Бау Центар Охрид. Артвол ви ги представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали.
над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни. И светскиот тренд, 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расведа и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете Невоструга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall – нова енергија во просторот. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Во регионот на Охрид и Деберца се уште нема организирани продажни пунктови за земјоделски и овоштарски производи. За надминување на овој проблем, локалната изготвува физибилити студија за оправданоста на изградбата на откупно дистрибутивен центар. Одздруженијето на земјоделци се надева дека овој пат проектот ќе биде успешно реализиран. Во регионот во Охрид и Деберца се уште нема организирани продажни пунктови за земјоделските и овоштарските производи. Земјоделците од регионот во такви околности не седат со скрстени раце. Самостојно презели иницијатива и се организирале во здружение за полесно да настапат на странските пазари за да го пласираат родот од нивните насади. Локалната, увидувајќи ја потребата на земјоделците од изградба на откупно дистрибутивен центар, веќе превзема конкретни чекори за решавање на овој проблем. Во финална фаза сме на изготвувањето на физибилити студијата за оправданоста на откупно дистрибутивен центар, односно со оваа активност се предвидува изработка на физибилити студија и елаборат во кој што треба да се најдат условите под кои што евентуално би требало Охрид да добие откупно дистрибутивен центар. Значи, се врши едно истражување, какво све производство имаме во руралните средини, какви се потребите на за неговиот пласман, нормално потребите на туристичко-гостителскиот сектор во Охрид и врз основа на тоа да добиеме еден одреден правец од каков тип и карактер, повторно ќе речам, евентуално би требало да биде тој откупно дистрибутивен центар. Годинава охридските земјоделци се задоволни од пласманот на црешата, но велат дека работите би биле уште подобри доколку се изгради откупно дистрибутивен центар. Тогаш ќе се подобри пласманот и на други производи, како што се јагодите и охридскиот домат, вели охридскиот земјоделец Ванчо Стојановски. Како идеја добро дојдена, значи сигурно ова е, пак ќе кажам, поради заложбите, ете како ние задруга Охридска черешна и воопшто, значи, доста и релативно млади земјоделци се одлучија да обледуваат среша и нормално се појави потребата од еден таков објект. Европските пазари се огромни и барат одредени параметри во квалитетот и квантитетот. Затоа се надеваме дека што поскоро ќе биде изграден еден откупно дистрибутивен центар, потенцира Стојановски. Тој подсети дека уште пред неколку години локалната самоуправа имала иницијатива да се изградат откупни центри со ладилници за потребите на охридските земјоделци. Во два наврати пристапиле кон постапка за изработка на урбанистичка планска документација, но и двата обиди пропаднале пред се заради нерасчистени имотноправни односи и процес на денационализација. Оздружението на земјоделци се надева дека овој пат проектот ќе биде успешно реализиран. Европа е посакувана дестинација за иселување за младите генерации. Во Австралија и Америка имаме постара диаспора. И тие се веќе асимилирани генерации, велат од Агенцијата за иселеништво на Република Македонија. Иселувањето не може да се спречи, но клучниот проблем е да се намали одливот на квалитетните образовни кадри, но и да се зачува идентитетот, чувството за припадност кај оние кои се иселиле.
Не стивнува и селувањето на македонците од државата. Огромен број на млади луѓе заминуваат во странство. Особено загрижува и селувањето на интелектуалците, високообразовниот стручен кадар, кој ги напушта сите градови во земјава, вклучително и Охрид, кој е прв на листата по иселување. За разлика од минатото, кога најмногу се иселуваа во Австралија, Америка и Канада, денес на атрактивна дестинација за подобар живот се европските земји. Според анализите на Агенцијата за иселеништво, 100.000 македонци живеат во Германија, додека во Италија 77.000. Денес државата се обидува да не ги изгуби иселениците, да ги анимира, да бидат амбасадори на својата татковина, да ја посетуваат туристички, но и да носат гости, а нивните деца да го учат мајчиниот јазик. Новите генерации, поблиску им Европа, они се селат во Европа, додека во Австралија, Америка имаме постара диаспора. И таму имаме многу асимилирани генерации, што се обидуваме преку нашите програми за изучување на мајчин јазик да го намалиме. Значи имаме изгубени генерации кои што престанале да се поистоветуваат со нашата држава, но сакаме тоа да го спречиме во Европа и да го намалиме во светот. Викендов во Охрид агенцијата за иселеништво имаше конференција за поголема соработка меѓу иселениците на Македонија и Хрватска. Нашите иселеници во Европска Хрватска велат и хрватите се селат низ Европа. То ние македонците немаме никакви проблеми. Не сте имале, јас немам слушано до некој да има некакви проблеми во Хрватска. А како е? Па кој како си го средил? Кој што работел, како работел, каква ситуација, различите сте сите. Јас имам добро средено и добар живот во Хрватска. Тешко е за работа. Сега ситуацијата е многу поинаква него кога јас кога бев млад. Тешко е за работа. Многу има невработени. Не само Хрвати, во Хрватска има многу невработени. Последниве години, па едно 200-220 илјади се заминати во Европа. Значи, не знам каде, споменува дека во Ирска најмногу ги има, али ги има секаде. И то комплетна Славонија со автобуси. И тие се млади што се појдени таму, нема да се вратат. Македонија е печалбарска земја. Според непотврдени проценки, 30 милиони македонци се иселени и живеат во диаспората, најголемиот дел во прекуокеанските земји, но ги има и низ Европа. Не може да се спречи традицијата за иселување, но клучниот проблем е да се намали одливот на квалитетните образовани кадри, но и да се зачува нивниот идентитет. Првата година од владењето на СДСМ и градоначалникот Стојановски од Обштинскиот комитет на ВМРО од ДПМН и од Охрид ја оценуваат како една од најслабите во историјата на градот во делот на изградба на инфраструктурни објекти. Докаде се проектите од програмата со која ветувавте живот, прашуваат од Охридскиот огранок на партијата. Охрид тапка во место една година со заспаната администрација и никаква активност на јавните предпријатија. Ветените проекти беа само предизборна измама за Охриѓани. Оваа локална власт на сметка на проектите и решавање на секојдневните проблеми на граѓаните свесно дозволи средствата за таа намена да бидат извршени од доверителите без претходно подпишани договори, обвини денес на пресконференција портпаролот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Нема инфраструктура, улици, водоводи, нема економски движења, нема инвестиции, нема градежништво, нема развој. Не направија ниту еден проект, но затоа има партиски превработувања. Граѓаните се сведоци на хаосот во сообраќајниот режим, хаосот со рампите и нефункционално паркинг решение на местокатни гаражи, преполни контейнери, ѓубре по улиците и нови депонии на местоветена фабрика за отпад, додека бројот на кучиња скитници е поголем од кога било претходно. Наместо модерен туризам, панаѓур за време на туристичката сезона. Божиновски ги спомна гасификацијата, санацијата и до изградбата на колекторскиот систем како најавувани проекти кои нема да се реализираат. Додаде дека граѓаните биле револтирани поради покачување на цените на водата, паркингот, немањето обештетување за штетите од земјотресите, назначување на членови на управни и надзорни одбори спротивно на законот, партиски реваншизам, цветањето на бизнисот на урбаната мафија, непрофесионалното регулирање на нивото на водата и
штетите од поплави и незаштитувањето на студенчишкото блато. Стојановски, кога даде отчет за првите 100 дена власт, се пофали со проектите изработени и скоро во целост реализирани од претходната локална власт и најбезобразно си ги припиша за својот успех. Затоа што нема реализирано ниту еден проект и нема што да препише, Стојановски го одложи давањето отчет. Никогаш отчетноста и не била карактеристика на СДСМ. Од ВМРО ДПМН е прашуваат каде се ветените градинки и детските игралишта, четирите училишни спортски сали, зошто нема младински културен центар, покриен базен и обновен дом на пензионери, а на сметката на СДСМ како неуспех ги прокнижуваат и доцнењето на автопатот Кичево-Охрид, новата болница кај Свети Еразмо, тоа што нема нов центар за култура и конгресен центар. Секторот за туризам и локален економски развој на 24. октомври, среда, во големата сала на Општина Охрид со почеток во 17 часот, организира состанок со председателите на местните заедници од руралните населени места. На состанокот ќе се разговара за процесот и отпочнувањето на активностите за изработка на стратегијата за рурален развој на Општина Охрид за периодот 2019-2025 година. Основните цели на овој стратешки документ за рурален развој ќе бидат идентификување на концептот, насоките и приоритетите за рурален развој, намалување на разликите во степенот на развојот на урбаниот и руралниот дел на Општина Охрид, поттикнување на предприемништвото, искористување на можностите за аплицирање на проекти за рурален развој, економски иницијативи за одржлив развој, развој на земјоделството и диверзификација на економските активности со цел создавање услови за креирање на приходи, основни или дополнителни, за локалното население од руралните делови на Општина Охрид и поставување на рамка за поттикнување на руралниот развој и посебно на руралниот туризам како дел од севкупната туристичка понуда. За изработка на стратегијата за рурален развој 2019-2025 година ќе се применуваат методолошки алатки кои во основа го користат принципот на вклучување на сите релевантни засегнати страни при анализирањето на потенцијалите и ресурсите од Охридскиот регион за рурален развој, како и идентификување и утврдување на стратешките цели и приоритети во следниве тематски области: инфраструктура, туризам и локален економски развој, урбанизам и животна средина, земјоделство и сточарство и образование и здравство. А на 29. октомври, понеделник, со почеток во 19 часот, се свикува собир на граѓани за местната заедница Трпејца, село Трпејца. Собирот ќе се одржи во основното училиште во селото. На собирот ќе се врши избор на совет на местната заедница. Во продолжение следуваат информациите кои денес ги пренесуваат светските новински агенции. Проблеми со системот за кочење биле пријавени половина час пред излетувањето на возот во Тајван, во кој загинаа најмалку 18 лица, изјавуваат овластени лица. Брзиот воз Пујума Експрес, кој пренесувал 366 патници до крајбрежниот град Тајтунг, излетал од шините синоќа во источниот град Суау во округот Јилан. Во несреќата досега повредени се 187 лица. Машиновозачот го контактирал Централниот оперативен центар неколку пати, барајќи техничка помош поради проблемите со системот за кочење, изјавил техничкиот директор на управата на тајванските железници. Нетешката железничка несеќа во Тајван во последниве 30 години се случи во 1991 година, во која загинаа 30 патници, а 112 беа повредени. Председателката на Тајван, Цай Инг-вен, денес го посети местото на несреќата, како и повредените патници во болница, а се сретнала и со семејствата на загинатите и повредените. Джон Болтон, советник за национална безбедност на американскиот претседател Трамп, денеска ги почнува разговорите во Москва околу тензиите по објавата на Трамп дека ја повлекува земјата од договорот за нуклеарно разоружување. Портпаролот на Кремљ, Дмитри Песков, потврди дека рускиот претседател Владимир Путин ќе се сретне со Болтон, но не денеска, на првиот ден од неговата дводневна посета. Председателот Доналд Трамп изјави дека американското напуштање на договорот со кој се забранува Соединетите Држави и Русија да поседуваат, произведуваат и тестираат крстосувачки проектили со нуклеарни боеви глави, кои имаат дострел од 500 до 5500 километри, било предизвикано од руските потези.
Путин минатиот декември го обвини Вашингтон дека сака да се повлече од договор за нуклеарни сили на среден дострел. Договорот бил подпишан од тогашниот советски лидер Михаил Горбачов и поранешниот американски председател Роналд Реган. Соединетите држави уште во јули 2014 година ја објавија Русија за кршење на условите од договор. Москва ги негираше обвинувањата, нарекувајќи ги дел од антируската кампања што ја води Вашингтон во врска со украинската криза. Од тогаш Москва и Вашингтон постојано меѓусебно се обвинуваат за кршење на договорот. Новоформираниот ураган Вилја брзо прерасна во исклучително опасна бура од речиси петта категорија во областа на источниот Пацифик, која во наредните денови ќе донесе обилни врнежи на западниот брег на Мексико на подрачјето меѓу Мазатлан и Пуерто Валјарте. Американскиот национален центар за урагани утро во соопшти дека Вилја од утре би можел да донесе бури опасни по живот, ветрови и дождови во делови од југозападно и западно централно Мексико. Вилја денеска го следат ветрови кои дуваат со брзина од 249 км на час, а засега се наоѓа на 340 км од југозападниот брег на Мексико. Серија од три големи земјотреси ја погодија областа во близина на Британска Колумбија, Канада, објави Агенцијата за геолошки истражувања на САД. Првиот удар со јачина од 6,5 степени се случило околу 23 часот по локално време на расстојание од 190 км југозападно од Порт Хардик, град на североисточниот крај на островот Ванкувер. Првиот удар проследен со втор земјотрес со јачина од 6,8 кој следувал 40 минути подоцна. Третиот земјотрес од 6,5 степени се случил пред полнот во близина на истата област како и претходните два. Сеизмолог и метеоролог Джоана Вакста вели дека земјотресите се подсетник дека Британска Колумбија е во комплицирано тектонско обкружување. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешниот дневник. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.